Шест проекти на студентите од Академијата за млади лидери вчера вечер беа презентирани пред председателот Ѓорѓе Иванов, кој е покровител на школата, а и пред сите еминентни професори предавачи на Академијата. За сите нив оваа школа е можност за сите млади амбициозни луѓе да го трасираат својот пат до врвна кариера. Заврши најспектакуларната манифестација во земјава 56-тото поред фестивалско доживување Охридско лето. Ни сцените во Охрид продефилираа над 800 уметници, изведувачи и автори од 18 земји од целиот свет. 40 фестивалски денови фестивалската публика имаше можност да проследи неколку десетици музички настани. Водата како средство за интеракција и поврзување со светот, тема на локалните власти и институции. Во Охрид, во базенот од спортско-рекреативниот центар Билјанин извори, утринава се одигра ревијалниот ватерполо надпревар од хуманитарен карактер. Надпреварот беше во организација на Клубот за спортови на вода Охридски бранови 2008, во соработка со јавното предпријатие Билјанин извори и Црвениот крст од Охрид. Најавените содржини ке можете да ги проследите во дневникот на О2 телевизија. Но сега одиме со трите топ настани кои што го одбележуваат денешниот ден. Академијата за млади лидери, можност за градење врвна кариера. Заврши 56-тото спектакуларно Охридско лето. Меркел на работна средба за иднината на Европската унија. Не го менувајте каналот, започнуваме веднаш после рекламите. Добар ден. Прв дневник на регионалната телевизија О2. Шест проекти на студентите од Академијата за млади лидери вчера вечер беа презентирани пред председателот Ѓорѓе Иванов, кој е покровител на школата, а и пред сите еминентни професори и предавачи на оваа академија. За сите нив, оваа школа е можност за сите млади амбициозни луѓе да го трасираат својот пат до врвна кариера. Што би правел професор во политика ако не го пренесе своето знаење? Сите млади и креативни умови кои ја поминаа ова школа се во нашите институции. Успеавме школата да ја расшириме во светот. Нашиот концепт за Академија за млади умови се применува во Америка, Чешка и Бугарија. Целта на школата е успешните да бидат уште поуспешни. Се зборовите со кои на студентите од Академијата за млади лидери, синоќа во вилата Билјана во Охрид, им се обрати председателот на Република Македонија Ѓорѓе Иванов. На средбата, студентите кои веќе ја завршиле Академијата ги презентираа своите идеи и проекти пред председателот Иванов и останатите присутни професори. Сите тие веќе се вработени во видни институции. За нив оваа школа е вистинска можност младите и амбициозни луѓе полесно да го трасираат својот пат до успехот. Мојот проект, поврзан со едукација во Македонија, е впрочем алатка, систем кој што ќе ги поврзе и ќе ги спои и ќе овозможи соработката помеѓу приватниот сектор и помеѓу универзитетите и студентите и секако неформалното образование во Македонија. Со цел за да се подржат и да се креираат се повеќе и повеќе подобри кадри во Македонија и со цел за да се задржат истите да работат во Македонија и да им се овозможи подобри услови, подобри можности за работа тука во компаниите кои што функционираат во Македонија. Младите и амбициозни луѓе во Македонија можат навистина да се снајдат, затоа што тоа е впрочем ниво на амбиција и ниво на потенцијал кој што тие ќе ги покажат без разлика дали тука, дали на некое друго место. Она што треба, мислам, да се подобри е вбрежување и поврзување многу повеќе на приватниот сектор во соработка со сите други ентитети кои што функционираат во насока на образование и во насока на креирање на работни места. И тоа е она што самиот проект се залага. Мојата идеја, односно мојот проект вклучуваше
решавање на административните процедури во Република Македонија, значи постапката и начинот на кој истите се проведуваат. При одредено истражување кое што го спроведов, дојдов до заклучок дека граѓаните на Република Македонија не доволно ги познаваат истите процедури кои што се од нивно витално значење. Идејата ми е да се направи платформа онлайн која што ќе биде достапна за сите граѓани на оваа република, каде што ќе ги има сите постапки подредени по важност и по редослед, на кои што ќе бидат објаснети потребните, почнувајќи од тоа е најосновни потребни документи за вадење на одреден документ, се до решавање на некои по-комплексни вонпарнични постапки во судството или па управни постапки во администрацијата. Сите шест проекти кои беа презентирани имаат една иста цел, како да го улеснат животот во една цивилизација, конкретно за во нашата земја. За да бидеш успешен лидер, треба најпрвен да се осознаеш себе си, своите визии и планови, да учиш и да се надградуваш, но и постојано да абсорбираш знаење од поискусни лидери, вели доктор Ѓорги Петковски, кој е еден од професорите на Школата за млади лидери, чиј покровител е председателот Ѓорги Иванов. Ово беше едно невероватно искуство за мене, пошто јас одавна не сум бил во Македонија во капацитет на некаква активна интеракција со младите луѓе овде. Се беше многу освежувачки и сум многу импресиониран, не само од ентузиазмот на младите, да бидат дел на промените, него и во исто време нивната отвореност за добивање на нови знања, али не на некој абстрактен начин, него знања кои во исто време може да ги преточат во некои конкретни проекти кои може да допринесат за развојот на Македонија. И сето тоа е во рамките на една иницијатива помеѓу Светската банка и Wharton School of Business, тоа е глобална иницијатива и ова е по прв пат во суштина да група на млади луѓе под покровителството на председателот на земјата активно размислуваат за иновативни не само идеи, него и активно размислуваат за решение на некои од клучните проблеми кои може да помогнат оваа земја, мислам оваа земја Македонија во секој случај, да биде активно ангажирање во подобрување на општата економска ситуација. Инаку оваа летна школа е седма по ред, а вкупно во шесте досегашни обуки учествува околу 240 млади луѓе од целата земја, со различен академски и професионален фокус и со желба да ги развиваат своите лидерски вештини и капацитети, да придонесат за едниот позитивен развој на општеството и околината во која живеат и работат. Пред петта генерација учесници на Школата за млади лидери, своји предавања одржаа над 140 реномирани предавачи од Република Македонија, Европа и светот. Гостите од соседството и оваа година ги нема во никој забележителен број на Охридско-Струшката ривиера. Председателот на Асоциацијата на хотелиери на Република Македонија вели дека работат на оваа проблематика со цел да се подобрат условите за летување на овие гости и да ги вратат повторно во уште поголем број од минатите години. Охрид и годинава останува најпосакувана дестинација за гостите од странските држави. Најголем број од холанѓаните, израелците, белгиците, како и гостите од скандинавските земји одмараат на Охридско-Струшката ривиера, но за жал изостануваат гостите од соседните земји. И покрај напорите да се донесат што поголем број на гости од соседството, нема драстично зголемување на нивниот број на Охридско-Струшкото крајбрежје оваа летна туристичка сезона. Има некое незначајно зголемување, значи не е нешто многу што може да се пофалиме, но се работи. Значи секој гостин кога ќе дојде за да се задржи, треба условите да му дадат се што гостинот ќе посака. Иако се прават напори за враќање на нивниот број, Блажевски вели дека треба да се работи уште многу за да се создадат повеќе услови и да се внесат новитети во понудата и секако да се обезбеди субвенционирање и на овие гости кои во голема мера во минатите години беа присутни на нашата ривиера. Ние уште сега рачунаме на продажба на самите капацитети за следната година. Тоа го направивме со неколку туроператори странски, веќе подпишани се договори за следната година, се одржуваат исти, дури се бараат и нешто повеќе соби, значи со тоа би дал еден апел до
надлежните органи за размислување поново на нашите барања од хотам. Хотелската асоцијација на Република Македонија постојано вложува напори за враќање на овие гости во летниот период. Гостите од соседните држави, иако своите летни одмори ги користат на други места, сепак остануваат доследни на посетата на Охрид и Струга и ги исполнуваат сместувачките капацитети во хотелите и приватното сместување за време на новогодишните, великденските и првомајските празници. Заврши најспектакуларната манифестација во земјава, 56-тото поред фестивалско доживување Охридско лето. Низ сцената во Охрид продефилираа над 800 уметници, изведувачи и автори од 18 земји од целиот свет. 40 фестивалски денови фестивалската публика имаше можност да проследи неколку десетици музички настани, 9 театарски представи, 5 изложби и 8 филмови. Со синокешниот концерт на театарска музика на македонскиот композитор Горан Трајковски беше спуштена зависата на годинешното 56-то издание на најголимата и најреномирана музичко-сценска манифестација во земјава, фестивалот Охридско лето. Сцените на Црквата Света Софија, незиното предворје на Античкиот театар, Долни Сарај, како и Центарот за култура Григор Прличев, беа местата каде изминатите 40 фестивалски денови, фестивалската публика имаше можност да проследи неколку десетици музички настани, 9 театарски представи, 5 изложби, 8 филмови. Ни сцените во Охрид продефилираа над 800 уметници, изведувачи и автори од 18 земји од целиот свет. Некои од нив уметници од светска класа, од самиот крем на класичната уметност на денешницата. За концертите на оперската дива Елина Гаранча, виолинистите Максим Венгеров, Вадим Репин, Роман Симовик, врвните пијанисти Фазил Сей, Ана Веницкаја, Питер Лауер, Андрей Коробейников, големиот джез музичар Артуро Сандовал и дел од најдобрите македонски уметници се само доказ дека со право изминатото фестивалско издание беше насловено со музичките легенди. Георги Јолевски, селекторот на драмската програма, вели дека секоја завршна пресконференција носи подвоени чувства. Тага од една страна што завршуваат тие 40-тина дена возбуда, а од друга страна задоволството што го носи привилегираната можност да се биде дел од екипата што го креира фестивалот Охридско лето. За Јолевски, драмскиот дел од 56-тото Охридско лето имал фантастичен израз на сцената. Поголемиот дел од драмската програма на ова фестивалско издание мина во знакот на Шекспир, славејќи го големиот автор и слободата преку неговото име, преку репертуарот на повеќе постапки на дела на славниот уметник и на тој начин одбележувајќи ја 400 годишнината од неговото заминување од овој свет. Тука беа представите комедија на грешки на турскиот театар, сонетите во изведба на Народниот театар од Битола и Макбет во продукција на Албанскиот театар од Скопје, Сфумато театарот од Софија го донесе Гоголь, арт-оркестра представен од Националниот театар од Романија, изворената поставка на Спободалината локомотива на Виткиевич во продукција на Словенското народно гледалиште. Сите представи пробудија овации кај публиката, вели Јолевски. Ова 56-то издание на Охридско лето пројде навистина во една прекрасна, убава атмосфера и се она што планиравме беше реализирано. Секое Охридско лето во драмската програма мора да биде вткаена и премиера, така рускиот режисер Александар Баргман го зеде Ремарк како тема и ја направи представата Бар Ремарк во продукција на Битолскиот народен театар и во предворијето на Света Софија изгледаше навистина прекрасно како некој филм, но сигурно нема публиката да ги заборави, ниту пак представите на Јернеј Лоренци од Словенско народно гледалиште, кои дојдоа со представата Повеснетата локомотива и како главна улога беше Јанеш Шков и направи восхит во публиката и имаше големи овации и неа пушта екипата на драма од Лјубљана да си замине, наградувајќи ги исто онака како што тие ја наградија публиката со својата убавина. Драмскиот селектор вели дека премиерата на Охридско лето бар ремарк на режисирот Александар Баргман од Русија, кој го постави ремарк според тројца другари во продукција на Битолски театар, ја промени Света Софија во филмски сет каде се имаше чувство дека битолските актери уживаат играјки ги ликовите на ремарк, изгубени во вртлогот на војната и поздвоениот период на почетокот на 20. век, каде љубовта е единствената надеж за човекот и човештвото.
Оваа манифестација летово допринесе поголем број туристи во Охрид, гости кои со восхит зборуваа и брза да набават билети за богатото културно 56-то Охридско лето. Водата може да биде нашето најсилно оружје за одлична бизнис комуникација, констатираат професорите од Факултетот за туризам и угостителство од Охрид во своите презентации посветени на проекти во кои водата е главната тематика. Проектите како вотерните и идните најавени се ветувачки за Охридскиот регион. Се очекува во иднина преку нивна реализација Охрид да добие многу нови естетски напредувања од различни области, презентираат охридските професори. Водата во Охридско езеро може да биде мост за поврзување и успешна интеракција на Охрид со останатите градови кои излегуваат на водни басени. Како дел од проектот Вотернет, реномирани професори имаат подготвено разни програми во кои водата е главен симбол за успешна комуникација и социализација на граѓаните од различни цивилизацијски општества. Дел од тие програми беа презентирани пред партнерите од Грција, од кои се очекува после сите активности да ја интензивираат соработката за унапредување на Општина Охрид и Општина Воден. До сега поголемиот дел од инвестициите на проектот се насочени кон спорт и рекреација и кон усовршување на образовните центри. Како дел од презентацијата на еден од асистентите од Факултетот за туризам и угостителство од Охрид е ставот дека водата е нераскинлива врска за успех на човештвото. Рече асистентот во својата презентација. Водата може да ја замени и телефонската врска и интернетот, и да оформи нови бизнис пријателства, од кои главен бенефит би имале граѓаните. Охрид и Воден имаат исти интереси. Дајте да направиме мост на вода. Наши чамци нека запловат кај вас, а вашите на наша вода. На тој начин ќе го унапредиме туризмот, убавината на водените басени, а со здобиените средства ќе створиме поубава иднина за нашите деца. Да се грижиме за чистината на нашите природни богатства, затоа што тие ќе нонесат на врвот на успехот. Според сите инволвирани страни на оваа тематика, проектите во кои главен елемент за успех е водата, се итекако ветувачки за Охридскиот регион. Се очекува во иднина преку нивната реализација, Охрид да добие многу нови естетски унапредувања од различни области. Започна второто издание на Start Cube, летниот камп за бизниси во Охрид. Во текот на настанот, 15 учесници, 4 ментори и организаторите живеат заедно и споделуваат идеи и искуства за градење бизнис и развивање на идеи до бизнис. Start Cube завршува на 25 август со пич презентации на секој учесник. Во Велестова официјално започна второто издание на летниот камп за предприемачи и стартапи познат како Start Cube, кој ќе трае една недела. Во текот на кампот, преку 14 работилници кои ја сочинуваат уникатната програма на Start Cube од А до Ш, се покрива развивањето на една идеја до целосен и самоодржлив бизнис, истакна Марија Савеска, организатор на летниот камп. Нашата цел е да ги мотивираме младите да ја истакнат својата иновативност, да своите идеи да ги реализираат и успешно да го создадат својот бизнис. Секако дека планираме традицијата да продолжи, веќе Start Cube добива едно интернационално ниво. Имавме соработка со American Councils, каде што одржавме веќе и имплементиравме програмата во Централна Азија. Летниот камп е организиран од Сдруженијето за развој Стартап Зона, кое се фокусира на овозможување на различна поддршка за младите кои имаат желба да започнат свој бизнис. Учесниците на Start Cube, покрај што живеат заедно со менторите на настанот, имаат и можност заедно да работат на развој на бизниси според методологиите на дел од најуспешните предприемачи. Па искуството е извонредно, не знам како да го објаснам, значи ова е можност што се добива еднаш во животот, можам да речем, затоа што учим од најдобрите ментори, значи од голем дел менторите се светски познати и признати бизнисмени,
Така да, да би се пријавил секако повторно. Менторите на Start Cube се истакнати професионалци со повеќе годишно искуство во развивањето на стартапи и градењето на одржливи бизниси. Настанот е поддржан од програмата за зголемување на пазарната вработливост, која е програма на Швајцарската агенција за развој и соработка, имплементирана од водечкиот партнер Swiss Contact во соработка со локалниот партнер Preda Plus. Во Охрид во базенот од спортско-рекреативниот центар Билјанин извори утринава се одигра ревијалниот ватерполо надпревар од хуманитарен карактер. Надпреварот беше во организација на клубот за спортови на вода Охридски бранови 2008 во соработка со јавното предпријатие Билјанин извори и Црвениот крст од Охрид. Клубот за спортови на вода Охридски бранови 2008 од Охрид во соработка со јавното предпријатие Билјанин извори и Црвен крст Охрид по планнево организира ревијален ватерполо надпревар од хуманитарен карактер, на кој учество зедоа ватерполисти ветерани од пливачките ватерполо клубови Вардар Скопје и Охридски бранови Охрид. Целта беше да дадеме поттик кон младите, дека во Охрид и Македонија се играло ватерполо. Воедно искористивме приликата да се приклучиме кон акцијата, да даруваме дел да учествуваме во акцијата, да се соберат прилози за настраданите во Скопскиот регион. Се надпреварува, екипите беа Вардар од Скопје, значи претежно беа ветерани, тоа се генерации прилика 60-тите родени, имаше дел и помлади, и дел од Охрид, во Охридската екипа имаше и постари, дури од време на 50-тите кои играле ватерполо и така. Во Охрид има млади заинтересирани за овој спорт, но како што додаде Паскали, потребни се поголеми инвестиции, како веќе отпочнати од пливачки базен, но и воспоставување на пливалиште на отворено во Охридското езеро. Има заинтересирани, меѓутоа врзани сме со базен, врзани сте со големи инвестиции за кои треба се направи напор. Пливалиште на отворено во Охридско езеро до ден денешен не се воспостави, не се успеа се најд локација која би се возобновила и би се направила, како да речеме пред Палас, каде се играло во 50-тите. Значи, сето тоа стои празно, би била и градска плажа, а седно би било и летно пливалиште. Меѓутоа, ево, надеж имаме во зимски базен, кој се надејаме дека ќе се заврши, па би требало да имат поголем интерес. Со овој ревијален надпревар, ветераните и младите ватерполисти им ги разбрануваа спомените на присутните од времето, кога во Охрид се играше професионално ватерполо, а на младите ги поттикнаа им го зголемија интересот и љубовта кон овој спорт. Сосема спонтано, нели, случајно, но испадна многу убаво, многу коректно, многу и дури полупрофесионално. Мислам, видов дека има полно игралиште, полни трибини, убава такмица, фер играње, пријателски однос, дружење и беше, мислам, дека супер. Ние бевме представници, нели, на Вардар од Скопје, игравме со Охрид од Охридски бранови, резултатот на крајот не беше ни воопшто битен, но сепак се мереше, се гледаше, професионално се задржаа сите стандарди како што треба, да. И голема благодарност стварно за поканата и за учеството на овој, се надевам, традиционален турнир ќе прерасне до година. Покрај дружбата, забавата и спортот, посетителите на овој спортски настан има и хуманитарна цел, односно со донирање во собирните каси на Црвениот крст Охрид, поставени на влезот од пливачкиот комплекс. Тие помогнаа за населението во Скопје кое беше погодено од страшните поплави. Заврши 44-то издание на традиционалниот ракометен турнир Струга 2016. Пехарот оваа година замина во рацете на француски Шартер, додека Талески од Металург го освои признанието најдобар стрелец на турнирот. Пеналите го решија победникот на 44-то издание на меѓународниот турнир во Струга. Откако по регуларните 60 минути резултатот беше 22-22, францускиот тим Шартер
По изведувањето на Сенмерците беше успешен од Металург и со вкупни 23 спрема 26 го освои трофејот. Металург лошо го отвори над преворот и уште во раната фаза имаше негатива од 5 гола 2 спрема 7. За набрзо да стигне и до најголемиот минус 6 спрема 13. Полувремето заврши со резултат од 14 спрема 8 за гостите од Франција. Во второто полувреме Металурзите успеа да фатат резултатски приклучок и по 60 минути да дојдат до нерешен резултат. Нашиот тим имаше и последен напад за победа, но не реализираше, а потоа се прииде кон изведување на пенали. Филип Талевски со 8 и Филип Кузмановски со 4 гола беа неефикасни кај Металург, а најпрецизен кај победникот беше Мулин со 5 постигнати погодоци. Третото место на турнирот му припада на шведскиот прволигаш Алингсас, кој во малото финале славеше против Стеула со резултат од 30-26. Голема борба имаше на дуелот за петтото место, во која се сретна битолските ривали Работник и Пелистер. На крајот на победата се радуваше помладиот битолски клуб, совладувајќи ги пелистерци со 25-20. Најефикасни кај победничката екипа беа Карајванов и Барос со 6 погодоци, додека прв стрелец кај Пелистер на овој надпревар беше Чантурија со 5 гола. Во дневникот следува графички приказ на временската прогноза. Почитувани го следавте првото издание на Дневникот. Останете со О2 телевизија и имајте пријатно неделно попладне. Довидување.